Пролета, кога беше ограбена фабриката за марихуана во Стечај, Five Letters, во Крушевско, беше објавена фотографија од автомобилот на синот на заменик министерот за внатрешни работи, Назим Буши. Со истиот автомобил, со вклучени нелегално поставени флешери, помладиот Буши во петокот бегал од полициска патрола, а откако бил сопрен, полицајците што го проверувале, излажале дека автомобилот е владини во државна собственост, пошто возачот е пуштен на качанички пат. Фотографијата пак на Audito A6, паркирано пред фирмата Five Letters во април, беше дополнета со коментар дека е направена истиот ден, кога од фирмата во стечај се украдени 108 шишиња со масло од канабис, вредни над 2 милиони евра. Предходно во декември 2020-та беше украдена марихуана од истата фабрика, при што беше осомничен и роднина на заменик министерот Буши. Тогаш функционерот на ДУИ негираше поврзаност и одговорност за постапката на роднината. Тврдеше дека не влијал врз истрагата и бараше казна за виновниците. Сега по новиот инцидент со Audi A6 на синот на вториот човек на МВР, во Министерството прашавме и за кражбите во фабриката на марихуана и за бегството од полициска патрола. Ни стигна само кус одговор за последниот инцидент, со граматички грешки. Во врска со вашите прашање, ви информираме дека во тек истражна постапка за конкретниот случај каде е вклучена и внатрешната контрола. При комплетирање на материјалот од истрагата на времено ќе бидете информирани. Инако автомобилот според фотографиите во кои има увид Телма, бил креван од пајак служба поради непрописно паркирање, па спуштен по интервенција. Потоа бил непрописно паркиран и пред влезот на East Gate Mall до полициско возило. А собственикот, синот на заменик министерот Буши, важел за човек кој обезбедувал фабрики на марихуана. Заменик министерот Буши имотот на децата го има пријавено и во анкетниот лист, иако таму стои постар автомобил, Audi A4, а не по новата A6-ка. Од комората за обезбедување ни изјавија дека лицето К. Буши нема ниту лиценца, ниту дозвола да работи во агенција за обезбедување.